Откако десната рака на Али Ахмити и судијата Енвер Беџети се најдоа на црната листа на САД, од зимски сон се разбуди државниот обвинител Љупчо Куцевски. Отвори предмет по допрен глас за двајцата, поради сомнежите на амбасадата на САД дека тргувале со влијание и примиле подкуп за застарување на кривична постапка од доменот на висока корупција. Ке се истражува и оној што давал подкуп, брифираше Куцевски. Зошто вака не беше ажурен за другите корупцијски скандали, државниот обвинител е дециден. Не се зашто објавуваат политичките партии и медиумите има елементи на кривично дело. Постои правосудна полиција и други истражни органи кои што треба да си ја завршат работата. Не може обвинителството да постапува по однос на што објавуваат медиумите или обвинуваат политичките партии и за други лица од црната листа има истраги Рами Смерко и Стефче Акимовски. Отворен е предмет по допрен глас и за скандалите во онкологија и набавката на компресори. Куцевски не сакаше да ги коментира обвинувањата на премиерот Христијан Мицкоски, дека во фиоки седат повеќе од 100 пријави, а обвинителите не постапуваат. Тврди дека институцијата која што ја раководи, ажурно постапува по секоја пријава. На најголемиот брифинг што некогаш го организираше државниот обвинител, одговараше и шефот на организиран криминал Ислам Абази. Тој информираше за десетина истраги за посредување со проституција и дрога, како и за злоупотреби од цариници и затворска полиција. Имено, последниве месеци единствена истрага за висока корупција е случајот со поранешното раководство на ИСМ. Организиран криминал го истражува и случајот со соравија на внукот на Али Ахмети Дрин Ахмети. Абази рече дека чекаат на меѓународната правна помош од САД, како и информации од други институции и прибавуваат материјални докази. Обвинителството за организиран криминал истражува и за надзорот на Бехтел и ЕНКА. Неизвестно е дали има кривична постапка со оглед на тоа што според обвинителите тешко е да се обезбедат материјални докази за сите злоупотреби наведени во ревизорскиот извештај. На брифингот стана збори за мотивот на убиствата на 14-годишната Вања Ѓорчевска и пензионерот од Велес Панче Жежовски. Иако малолетната Вања е ликвидирана 2 часа по незиното грабнување, обвинителството тврди дека е на добар пат да докаже дека мотивот е користолюбие.